Пет пациенти кои се лекуваат во странство денес се очекува да го продолжат лекувањето во државата, додека пак 113 вкупно остануваат на лекување надвор од неа. Министерот за здравство Арбен Таравари потврди дека пациентите ќе останат 24 часа на триажа и обсервација во нашите клиники. Уште една добра вест што денеска се враќаат пет пациенти, четири од Шпанија и еден пациент повторно се враќа од Грција. Нормално, ќе ги причекаме и нив, ќе бидат сместени првите 24 часа како е предвидено по протокол, откако да биде направена триажа од наши специјални тимови, ќе бидат сместени во клиниките кај што сметаме дека треба да бидат под надзор. Доколку докторите констатираат, конзилиумот, дека треба да се пуштаат дома, ќе се пуштаат, доколку треба да продолжат со лекување, ќе продолжат со лекување. На прашањето за понатамошна терапија и протоколите, Таравари го изнесе следното. Секако ви кажав дека минимум 24 часа остануваат. Доколку лекарскиот конзилиум констатира дека треба подолго, ќе продолжат со лекување, ќе биде направена триажа. Доколку треба, ќе си одат дома, повеќето се изгореници. Нема, значи, други повреди кои што, барем по тоа што добиваме информации, по протоколите што ги пуштаме, сите пациенти се со изгореници. За пациентите кои се во критична состојба, министерот ги имаше следните информации. Четворица пациенти, да, четворица пациенти продолжуваат да се во критична состојба, меѓутоа за сега стабилна, меѓутоа да бидеме внимателни во тоа што го кажуваме, бидејќи флуктуираат состојбите, така да ајде да видиме, сѐ уште продолжува четири пациенти да бидат во многу тешка состојба.